Добро вечер, се враќаме во отвореното студио. Студио 1 на 1 ТВ. Јас сум Саша Ордановски. Ова е последниот дебатен сегмент оваа вечер. Како секој понеделник и денеска да ве подсетам дека утре е вторник, а секој вторник е со Сашо Александар Чомовски. Тоа е оној, знаете, со големите бели мустачи кои што ви прави разни забави за да исто така останете и биде 1 ТВ гледана како и секој друг ден во неделата. Вечерашнава последна дебата ќе посветиме со двајца мои гости, двајца колеги. Александра Митевска, уредник во Дневниот Вестник Независен и коментатор на домашно-политички теми. Александар, добро вечер. И Александар Димитров, кој што е и колега новинар-коментатор, бидејќи е фокус поставен колумнист, поранеше министер за надворешни работи на Република Македонија. Александар, добро вечер. Александра и Александар. И Саша. И Саша, јас сум некоја изведница од тоа. Се чини дека заврши една прилично набиена густа фаза во македонската политика со вчерашната инаугурација на Пендаровски за нов председател на Република Северна Македонија. Пред да преидеме на тој дел од, да кажем, перспективите на тоа председателствување, па и како помина сето тоа и така натаму, сепак би ве замолил за една оценка за 10 годишниот мандат на председателот Ѓорѓи Иванов. Александра, ајде на ти, бидејќи сме колеги. Ти имаше текстови и за Пендаровски и за Иванов. Каков е збирниот впечаток за Иванов како човек кој својот последен работен ден го имаше во петокот, ако не се лажам, нели? Па, мислам дека кога е председател нема работни денови, не работни, не е на делата, да кажам, дека кога имаше последниот најдолговечен председател до сега, со оглед на тоа што два пати беше избиран на непосредни избори. Во 2009 би рекла дека дојде на функцијата признаена од опозицијата, за разлика од 2014 кога тогаш опозицијската СДСМ не ги призна изборните резултати. Во првиот мандат главно помина во сенка на Груевски. Првиот мандат му го обележаа серија гафови. Потоа главно беше препознатлив по учество на разни локални манифестации. Фолклорни, од разни... Фолклорни, да, празијади. Да. Гастрономски и друг тип. Кифтијади, така нешто, да. И во вториот мандат, дури тогаш 2014, почна да се надзира политичката криза со оглед на тоа што опозицијата не влезе ниту во парламентот, ниту во... не ги признани изборните резултати за председател. Пендаровски ги изгуби изборите, ма имаше солиден резултат на тие избори 2014 година. И ја велам дека дури тогаш доби некоја шанса да излезе од сенката на Груевски. Ама за да излезе од сенката, за да може да им помогне, за да излезат од ситуацијата што ја создаде Заев со бомбите, со сите тие корупцијски скандали што излегува. Тоа веќе беше крајот на 2014, ноември, декември, да. Од февруари 2015 почна се објават. Така. И, значи, последните, од 2016 наваму, тие се најкритичните години од мандатот на Иванов, почнувајќи од колективната аболиција што ја даде за преслушувањето, без никакви критериуми, вон секои правни норми, а иронично е што е професор на правниот факултет, политиколог, ала професор од правниот факултет. И го обележа исто неговиот мандат, тоа кога не го даваше мандатот за состав на новата влада, со тоа ги подгрија настанените на 27 април, што се случи. И на крајот обструкциите на новата влада, таа ера на кохабитација помина беше период на критизерство на Иванов кон владата, за разлика од некритичниот однос што го имаше кон владата на помина. Сокочење на закони со едно со друго, да, па некои останаа неподпишани до крај. И обструкциите на преспанскиот договор, бојкотот на референдумот, непримерно за еден председател на држава, за документ со кој се решава билатерален долгогодишен спор и со кој се отвараат евроатлантски перспективи на државата. Се вкупно, значи, една прилично критична оценка. Критична оценка. Димитров? Добро беше што беа два мандати, па може да се направи некоја споредба. Па 10 години се приличен период за да човек може да остави што се вели печат, и ваков и таков. Каков е печатот на Иванов?
Јас малку ќе бидам по-критичен. Накратко 10 години джабе. Уште 14-та година, кога стана незаслужено со изборен инженеринг и со украдена победа практично заради тоа што се слушна во бомбите пота, во Фокус напишав дека првиот мандат му беше фалименто и двојна нула и предвидов дека ќе и вториот ќе му биде уште поголема нула и уште поголема фалименто. Но ги надмина сите очекувања. Ги надмина очекувањата. Човекот дојде од никаде практично, од правниот факултет, релативно анонимен, и предвидов дека ќе заврши таму од кај што дошол никаде, но мислам дека после овие 10 години ќе заврши на буништето на историјата. Затоа што, како што спомна Митевска, во првиот мандат тој се покажа дека свесно не ги употребува своите уставни и законски надлежности или службена неупотреба, а во вториот мандат, особено најавата на бомбите, тоа беше 2015, он свесно ги злоупотребуваше неговите уставни надлежности и законски надлежности, односно својата службена положба. Така што тој објективно ќе заврши таму каде што јас мислам дека треба да заврши, со сета одговорност која неминално ќе му би требало да му уследи. Може би не е завршена таа приказна, колку што ако... гледаме сега следуваат сега некакви проверки на нови канцеларии, потоа се уште не е јасна неговата улога. Видите каков спин ни направи Иванов или неговиот тим. Спомнавте, сега се занимаваме со облакодерот, просторите, колку пари ќе зема, дали заслужено. Он треба да ги врати парите за 10 години што ништо не направил. Од НАТО, од ЕУ до раскарување на Македонија внатре. Он е најмногу политички одговорен за оваа поделба што се вика, што сега спомнуваме сите во Македонија. Он ги подели граѓаните. Па и антиквизацијата е делом на негов... Антиквизацијата, гафовите, пајлјурци, Курдистан, космодискот, компромисот и да не ги редам тие. Тоа се хорхизмите, ја така ги нареков, неговите хорхизми, ќе он друго и не знаеше да направи. Меѓутоа, спинот во што е, ние сега сите се занимаваме дали ќе биде на 30-ти спрат, на 20-ти спрат. И чии се становите, меѓутоа? И чии се... Ми залича на Том Круз и на Брус Вилис. Замислив дека кога умри Машки во невозможна мисија, се снува, се качува од јаже, со јаже од спрат на спрат, ама тоа е Хорхе, за жал. Така што ние сега со сето тоа се занимаваме, а не се занимаваме баш со ова што вие го спомнавте. До каде се истрагите? Дали конечно она што и тој го кажуваше, секој ќе си одговара за тоа што го направи или не направи, ќе одговара. А треба да одговара од аболицијата, со една мала ограда. Само благодарејќи на аболицијата, тоа му е единствената условно светла точка. Ја разбори и ја донесе шарената револуција. Да, граѓанската јавна битно, се проводи. Да. Граѓанската, која битно ја променија политичката карта на Македонија. И го срушија режимот објектив. Или да. Придонеса. Така што он треба да одговара за аболицијата, за кршењето на уставот со непотпишувањето на законите за кои мора да ги потпиша заради двојното изгласување, па ако сакате и за уште недоистражената, а веќе и децата знаат каква требаше да биде неговата улога во државниот удар. Крвавиот четврток, кога практично се чекаше знак од убавиот син Дунав, за да се вади војската на улица и да да станеме една политичка држава која што верувам ќе завршевме добар дел. Мислите дека тоа некогаш ќе се докаже или ќе остане во сфера на спекулации? Бидејќи гледам дека обвинителството не се откажува таа истрага, меѓутоа реално главно. Ама ја дува, ја тера турниме да кини сам за жал. Иако е реформирано, не реформирано и не е важно какво е. Меѓутоа тоа објективно мора да се направи, кога веќе не се направи импичментот на времето.
ќе беше многу подобро, одлично за Македонија. Ќе ги немавме овие трауми што ги имаме. Да, знам, ама и самите знаете дека немаше за тоа бројки во парламентот, мислам. Се наоѓаат бројки. Кога се најдоа за друго и се наоѓа и за него. Имаше почна постапка за импичмент во парламентот, немаше. Па дури премиерот Заев ја најави дека ако треба ќе му направиме импичмент сега, ќе го оставиме, се плашам да нема некои си тајни преговори, договори. Не потпишава аболиција за ова што сите сега го најавува, очекува, за да не ме гибате. Но он, Иванов, како лице, како е ослободен сега од имунитетот, едноставно ќе мора да се соочи со истрагата, со обвиненијата и судот ќе си каже што, како ќе го оцени тоа негово антидржавно однос. Јас морам да признам дека не сум толков оптимист дека ќе дојде до заокружување на тие судски процеси. Мене ми се чини дека сепак во највисоката политика секогаш ќе дојде до некој другав договор заради повисоките интереси на нацијата. Вие, Тордановски, некаква амнестија. Полека се дига скалата на појавување на високи функционери пред судот. Веќе имавме еден премиер, имавме уште еден премиер, имавме еден вице-премиер, а редно е да дојде и едва го спасија спикерот пред некое време. Се уште е во процес. Добро. Тежок процес. И време е таа скала на одговорност на... Да дојде до највисоки нива практично, за да сите знаат заради, дека... Заради педагогија, заради опомена на секој друг од граѓаните од најобичните вработени, па до оние на највисоките функции ќе се замислат, ќе речат и така одговара, ако може да одговара председател на влада, председател на држава, тогаш и мене ќе ме спотнат под одговорност. Ако виде дека овој ќе си помине со измиени раце, тогаш нема ништо. Добро, на еден и на друг начин сепак се заокружи една фаза и сепак помалку и повеќе сите коментатори се согласни дека со изборот на Пендаровски, особено на начинот на кој што се избра, сепак низ едни фер демократски услови во кои што и цензусот прилично се надфрли, таа драма на крајот излезе, се издиша бидејќи сепак имаше доволно гласови за тоа дека ставаме точка на една лоша историја и дека можеби Македонија е во ситуација да почне на нова фаза. Имате ли таков впечаток или ја може претерувам со некаков оптимизам, ако е ова оптимизам? Па беа некоја пресечна точка изборите, со оглед на карактерот нивен, поминаа мирно, иако имаше големи очекувања, големи амбиции за таа функција. И првиот круг ги подигна очекувањата, резултатите, тој тесен резултат, мала изведност ги подигна очекувањата. Но истовремено тој резултат може би овозможи да вториот круг биде да мотивирачки за сите. Да, мобилизирачки. Инаку може се случи им... некој да реши да ги руши изборите. Да, така. И сега се големи очекувањата, мислам, од Пендаровски, зашто прво, реков, по 10 години доаѓа до смена на власта. Што се тие големи очекувања, точно, Александре? Што се очекувањата? И Димитров ќе го добија истото прашање. Што всушност очекуваме ние од Пендаровски? Мислам, очекувањата прво се да не биде како Иванов, што мислам дека нема да биде. Дека се два различни профила на политичар. Добро, тоа е прилично ниско очекување, ако сме да коментирам. Да, тоа е ниско очекување прво. Ама сепак да ги лоцира тие слаби точки, мислам дека до сега ги има лоцирано во функционирањето на Иванов и да се труди да се издигне многу повисоко над тие стандарди. Да биде не консензуален претседател, како што беше консензуален кандидат, туку да биде граѓански претседател. Мислам дека тој... И тој концепт му застапуваше за граѓанско обшество и во својото обраќање кажа дека ќе работи во интерес на сите граѓани, и тие што го поддржале, и тие што не изгледе. Тој каже нешто друго, па сакам и тоа да ве прашам. Тој вели дека сега главната задача ќе му биде помирувањето. Како гледате на таа политичка програма? Што може еден председател, овој председател, да направи со оваа ситуација во Македонија? Па има сега, значи, учеството на опозицијата на инаугурацијата, со тоа што практично ги признаа изборните резултати, не прават обструкција, значи, он е признаен председател и тоа му е поволен ветер во грбот за почеток. Добро, тие ги признаа и вечерта, само не му честитаа.
Da, не му често. Не му често. Да, тоа е политичка некултура. Јако кога што се сетиваме 2009 првиот мандат кога беше на Иванов, Фрчковски прв му честиташе, призна пораз на изборите и после знам дека и СДСМ го... Да, тоа е веќе зборува за нивното ниво на политичка култура, меѓутоа со тоа што се појавија на инаугурацијата, со тоа што не ги оспорува резултати, покажува дека подаваат рака за соработка, има волја за соработка, гледам кај албанскиот опозицијски блок, изјавите на БЕСА, Алијансата за албанците првично. И значи тој политички диалог што постоеше едно време што се одвиваше под покровителство на претседателот на државата може да го живее некако паралелна власт некоја некако Ја искрено ви кажувам ве прашувам бидејќи никогаш не разбрав што е тоа како треба да изгледа имаше... помирувањето. На што сме ние раскарани? Ние сме раскарани многу теми, но не гледам како основи... како тоа значи сега на што како треба еден претседател помирувањето да го изведе. Тоа е она што мене ме па претпоставувам за стратешките прашања да се постигне некој консензус да се врати тоа прашање за национален консензус за стратешките прашања пошто по тие прашања очигледно имаше поделби во изминатите месеци кога се потпишуваше престанскиот договор што се виде независно од реториката на ВМРО дека они се за влез на земја во НАТО и во ЕУ видовме дека направија се да го спречат тој дека не покажа ширина. Предпоставувам дека на тоа поле треба да се работи. Поствестум ќе се помируваме од како веќе влеговме во НАТО. Па да, ама се останува потешкиот дел од работата, значи членството во ЕУ, мислам дека е потешкиот дел од работата. Да, тоа е голема агенда, така. НАТО мислам дека е завршена работа. Ема Албанија влезе во НАТО пред 10 години. И еве сега гледам, сега мислам дека се подалеку од нас во ЕУ. Затоа тој процес не е затворен. Димитров, како ти се чини тебе оваа платформа за помирување? На што тоа точно ќе се троши енергија? Тоа ќе биде на најтешкиот дел што претседателот Пендаровски ќе се обиде да го направи. Доколку има било какво помрднување, ќе биде тоа успех во ова поделено општество меѓу едни македонци, други македонци, меѓу македонци и албанци. Па и меѓу албанци и албанци, како што албанци, тоа е... Меѓу членови на партиите и меѓу граѓаните. Ние практично сега живееме во една цивилизацијска еволуција, претежок збор е револуција, меѓу граѓани, на граѓани кои сакаат да живеат во 21. век, во ЕУ, во НАТО, и граѓани кои остануваат или биле патриотски, божем, националистички, шовенистички, тврдокорно убедувани дека треба да останат во 19. и 20. век во изолација и кај што би се вратил груевизмот. Што е најпогубната поделеност, тој цивилизацијски јас. И тука ќе треба многу напори да се прават и меѓу граѓаните и особено меѓу партиите, особено опозицијата која се уште не е свесна и се надева дека и сегашниот лидер, како што и нивната неуспешна кандидатка, се надеваше дека ќе станат едниот премиер, другата председателска, па ќе средат Македонија по нивниот тертик, односно ќе по услови да се врати Груевски. Тоа за среќа се... Дали со ова, со изборот на Пендаровски и со вчерашниот ден практично се става точка на таа епизода или има се уште ќе гледаме продолжение? Бидејќи ми се чини дека прерипнуваме еден друг важен момент, а тоа е дека тие сознанија за кои што говориме, за кои се залага председателот, може би треба во опозицијата пред се да се отворат, па таму да се евентуално тоа ќе зависи, тоа ќе зависи од нив. Опозицијата е поделена, ако тврдат дека во Белата палата се единствени, монолитни. Единствени се колку што се тие што се поставени, октроирани како лидери и тие околу него. А што се однесува до другите задачи на претседателот Пендаровски, нема сомнеш за НАТО и ЕУ, дека тоа ќе биде една испреплетена симбиоза на напори меѓу претседателот, владата и парламентот. Практично меѓу извршната, законодавната и председател кој е некаде меѓу извршната. Под услов да се постигне договор за СЈО.
Тоа е второто, не е толку битно прашање. Сметам дека тоа ќе биде една силен импулс напред. И тоа ќе се движи неминовно. Да не забораваме, председателот Пендаровски е првиот председател на државата кој не е бойкотиран. Спомнавме опозицијата се појави, да се подсетиме, од председателите Глигоров, Трајковски, Црвенковски, Иванов. Во вториот мандат. Сите беа граѓанин, лице. Сега е се уште и од опозицијата признат. Не само присуството, ами независно што опозицијата му најави Мицковски ќе те чека пекол сега и него и... Но, тоа е политичка проценка која... Да, ама како ќе иде на помирување тоа? Тој ќе биде таа... Тој шизоврен однос на опозицијата. Со такви услови нема помирување. Со други зборови, сакате да ми кажете дека председателот кој што по уставните овластувања сепак има еден голем дел, може би поголем дел од своите овластувања во надворешната политика, вие мислите дека во внатрешната политика ќе мора да потроши многу повеќе енергија? Па ќе треба да троши време. Затоа што ова другото ќе биде, според мене, многу полесно, реков. Тоа е симбиоза на владата и владеачкото мнозинство. Да, генде и сите се согласуваат, конечно, Европската Унија, па и НАТО е... На кого мислите? Па мислам дури и на опозицијата, која макар вака симбогично се согласува. Да, ама несватливо како е у НАТО без договорот од Преспа. Мислам дека и таа тема ја пребога. Не, уште не. Што може председателот да прави? Може ли он да направи некаков посебен процес? Има ли сила председателот да направи некаков, не знам, тркалезна маса која што ќе биде серија од разговори на тие теми? Со личен пример и авторитет кој несомнено го има, со искуство во државните и државничките работи, и тој не е случаен, не е дојден, како Иванов од ходникот на правниот факултет или како што требаше Силјановска да биде исто таму донесена и поставена, тој има искуство, тој се кадел, се го печал занатот, условно речам, со двајца председатели. Бил председател на ДИК, бил пратеник, бил координатор за НАТО, така што... Тука ќе, квалификацијата му се не спорни. Тука ќе е како риба во вода. Ќе многу лесно ќе може тоа тие работи ќе зборуваме за дипломатија се надевам да ги истера во симбиоза со владата и со парламентот. За ова другото ќе треба авторитетот, ќе треба личниот пример со кој од она што го слушав, што го гледав, убеден сум дека тој ќе го вложи максимум. Дали ќе има фидбек на другата страна? Тоа е веќе големо прашање. Добро, вчера ни се случи, Александри, еден друг убав момент. Сепак беа собрани, речи си, сите председатели од соседните земји, па и Грција испрати висок представник, практично министерот за надворешни работи и така. Веројатно и тоа некаков добар сигнал, добар знак дека Македонија оди сега. Оти ние реално бевме прилично изолирани со предходниот председател. На прсти може да се набројат неговите меѓународни контакти и главно се тоа со 2-3 дестинации. Ако се исклучи Истанбул и Турција. И Азербејджан го заборавив. И Азербејджан, веројатно, тоа е половина од се друго, а другото е малку протоколарно, малку формално. Турција беше омилена дестинација да на поранешниот председател. И сега во Џевајр отиде. Сега тоа има нека символика тука во тоа. Што е овој сигнал што го праќаат соседите со оваа висока поддршка за новоизбрани? Мислам дека сега дека првите напори што ќе треба да ги вложи Пендаровски ќе бидат да ја врати, да го врати меѓународниот углед на функцијата председател на Македонија, не на државата, пошто се врати меѓународниот углед, зашто реално имавме председател кој беше изолиран. Се сетјавате за референдумот колку државници дојдоа, високи државници во земјава, го заобиколува председателскиот кабинет, што беше јасна порака. И затоа ова и кратко беше времето од завршувањето на изборите, од вториот изборен круг до инаугурацијата, една недела, тоа беа роковите. Мислам дека да имаше повеќе простор, дека ќе дојде и од други земји, дека ќе имаше поголема посета. Ама што дојде на највисоките председатели, рече си од сите земји, од обкружувањето, од соседството, значи беше убаво да се видат во иста галерија Вучич и Тачи. И Тачи.
Добро, сепак се чини дека најголемиот гест го направи Вучич, бидејќи заради најголемиот гест, да кажам, историјатот на српско-македонски односи во последните две години не е нешто. Има ли се очекува ли да одигра некаква улога Пендаровски можеби по некаков регионален контекст и во косовско-српските односи? Па, мислите дека тука има некаква можност за некаква интервенција, иницијатива и така натаму? Па може некоја иницијатива за регионална соработка, за приближувањето, некои самити вакви на кои ќе може да седнат на иста маса авторитетите на... Самите сме се изнагледали. Самите и сега имаат релативно често. Мислам, дури на нешто по-конкретно. Има ли шанса да за некакво, како да кажем, благо медијаторство со искуствата од Македонија и така? Добар познавач е на тие прилики регионални и беше советник за безбедност и во кабинетите на двајца поранешни председатели. И мислам дека може да ги може да влие до некаде. Ете тоа што викате, некое благо медијаторство сега не може да се меша вакво, ама тоа е исто проблем што многу ќе влие, проблемот Косово-Србија, проблем што многу ќе влие на Македонија вакво. И покрај тоа што се затворени билатералните, главните билатерални проблеми или со Грција, со Бугарија што ги имавме, сепак регионот е тука и мислам дека може да одигра он тука битна улога. Александр, би се изненадила дека и такво нешто се очекува од него или... Би било корисно на Балканот и во регионот има неколку иницијативи, регионални собирања, брдо процесот, па... Берлински процес... Берлинскиот е другот. Добро, ама и тоа е функција на... Па има квадрилатерала Бугарија, Грција, Романија и не знам кој. Мислам дека би вредало да се размисли Македонија со една прво неформална, прво како пример како се решаваат тешки историски прашања и одмрзнуваат замрзнати конфликти. Може било добро да се иницира тоа, ќе се одлучи председателот, еден вид пентагонала. Македонија и четирите соседи, токму овие што дојдоа на инаугурацијата. Може да вроди со некакви резултати за смирување на состојбите, кои не се толку несмирени сега. Јасен е ставот дека нема да има поделба на територии, именување, освен мала демаркација на границите, но сепак за иднината, за соработката, за поврзувањето меѓу граѓаните, енергетско, економско, да не ги набројувам сите, може да вроди со некакви позитивни ефекти за иднината. Ние доста се бавиме со минатото. Председателот има и други формални овластувања. Ја не сум пребројал во моментов колку амбасади се празни. Знам дека нешто во последните 6 месеци... Колку? 30. Не, 22. Бидејќи направија некоја интервенција со Иванов, нешто и се договори, испратија неколку амбасадори. Да, во меѓувреме се 10 испратија. Ама се испразнија некој така. Ама меѓувреме се испразнија. Како ќе се полнат, Александар, тие амбасади? Ќе бидат тоа политички, партиски кадри, професионалци, може би мешано? Па во законот кој се уште важи, има квота. Многу лоша квота да се професионалци, многа мал број. Тоа беше првата измена што... Като од 2009-та. Ја направија ВМРО. 2006 е законот донесен. Ама 2009 што беше две третини да се професионалци. Иако и тие професионалци не се баш професионалци. Да. Дипломати од кариера, тоа се повеќе кариеристи, дипломати, некој од нив. Но во надворешната политика, во меѓународното престување, каде што амбасадорите го представуваат шефот на државата, односно господинот Пендаровски, надлежностите се поделени меѓу него и владата. Владата предлага амбасадори. Во законот за надворешни работи е тоа малку доразработено. Се усогласуваат предлозите и има некаква си квота. Колку владата и министерството, колку председателот и таа квота досегашниот председател ја злоупотребуваше. Ќе се запне, овој него сакам бил ушарената, овој него сакам бил против мене. А ќе имаше негови 3-4 кои ги наоѓаше практично од никаде. Од никаде на улица, да речам, не баш на улица, ама за дипломатијата на улица. Враќаше професионални амбасадори или не потпишуваше укази за професионални? Не потпишуваше, албанците воопшто не ги потпишуваше, оти него признава. Да.
И тие одеа како вршители на работи, тоа што исто недостига. Едно ниво подолу. Така што, според мене, председателот Пендаровски и владата, односно министерот, ќе треба час по обргу да се зафатат со пополнувањето на амбасадорите. Јас би додал и со еден дополнителен ветинг на амбасадорите. На постоечките амбасадори? Новие... На постоечките на проверка, и на дело тие се... што се и што отишле у оваа последна година, две. На, Александр, знаете дека, знаеш дека тоа веднаш ќе се свати како нарушување на помирувањето? Тоа ќе биде веднаш една врева за политичка... Чекайте, ние имаме па други принципи. Заслужност, право и правдина, нели? Тие што се огрешиле со правото не можат да бидат амбасадори, а ги има такви. Да продолжам. Мора да се обмисли нова дипломатска мрежа. Да имаме, ако ја добро сеќам, 46-47 амбасади. Што ќе ни е во Бразил? Освен што Иванов си го прати оној преведувач од кога играше во Брисел, не можејќи да зборува на англиски, оти он нели кога бил председател, само на македонски ќе зборувал. Што ќе ни е во Казахстан? Што ќе ни е во, не знам и веќе, Курдистан ли? Не, Курдистан беше на Иванов. И така што тоа треба да се намали и рационализира тој број. Да се воведе систем на нерезидентни амбасадери, што секоја паметна држава го прави и богати. Земете ги само скандинавските земји. Се имаат амбасадор, си седи во главниот град еднаш на 5 месеци, 6 ќе си дојде тука, ќе ја посети земјата кај акредит. Јас знам дури и нешто друго. Знам дека едно од големите сили нема и понудено да не ги завршуваат во нивните дипломатски тела. Та не е добро. Тоа сакам да кажам, не, значи ако имате, да ни бидат од помош во таа смисла. Собствено возило, не користите такси. Мислам да, се. Ама знаете како да го покриваме Афричкиот континент? Прво и нема потреба да го покриваме. А и второ, во колку земји? Мислам дека имаме во Египет и не сум сигурен дали само имаме. Во Египет, само во Египет имаме. И тоа во времето, да, може би можеме нека од тој тип на услуги да искористиме се. Во Јужна Африка или што ја знам. Па тоа се користи... Борем, моето искусство... Баш по примерот на скандинавските земји, каде што си... Да, ама тие не користат. Секој има услуги своја, на странска амбасада се користат... Макар конзуларни услуги? Кога се лоши од... Услуги на странска амбасада се користат кога не постојат дипломатски односи. Да, да. Швейцарија за Ирак или за Иран, не знам ја за кој беше. Тоа не е добар знак. И, крајен случај, сепак, тоа е наша работа. Не е на ниједна земја. А конзуларни услуги, што исто така не е неважно? Имате еден број на граѓани кои што се расејани на светот, каде што веројатно и немаме, немаат можност најблиската. И тоа се прават конзуларни денови. Да, со интервенција. Се праќа конзуларец, се јавува, ќе биде 3 дена, 5 дена. Па тој што треба да си реши некој предмет собствен, ќе почека недела, две, месец, да му го решат. Не се праќаат... освен во намуке што ни треба, Солун и да не ги редам, Нью Йорк и така натаму, во некои поголеми центри и Германија. Меѓутоа, не е тоа убаво да се прави. Но час поскоро треба да се пополни Вашингтон, Берлин, Рим. Не знам, во Лондон да ги имаме. Има, отиде. А, да, имате, во Париз отидува во Лондон. Отиде во Париз. Мислам дека од некои од поставените пред нова година подпишани е грамен и се уште не се отидани. Дали ќе отидат, не знам. Но час подвојот треба да се прави работи и на измените на законот онаков како што на Македонија реално и треба. Че надам, ќе ги вклучат и искуството на поранешните министри. Се разбира, зашто не? Не, ја се надевам, не реков се разбира. Тоа се овластувањето на председателот во надворешната сфера. Што правиме со одбраната? Гледаме дека и таму имаше неколку потези пред Иванов пред заминувањето, а председателот има значајни функции кои не се само дури симболични во одбраната. Гледа, тоа воен представник го испрати својот поранешен адјутант за воен представник во НАТО. Ако мислам дека не е тоа валоризирано, дека не е... Да, нешто се укочи од тоа. Да, пошто антикорупцијската повед, пошто беше во период по-распишани избори, поведе отвори некоја постапка.
Пред известно време министерката за одбрана имаше некоја изјава дека очекува од Пендаровски да ги преземе своите надлежности во делот на тие именувања. Веројатно може има можност за поништување. Пендаровски ако ништо друго се разбира во безбедноста, белки да го спориме, бидејќи кариерата му. Гледате, ние значи 2 години сме немале воен представник во НАТО. А и амбасадор, се извинувам, и амбасадор во НАТО не. Немам. Да. Немаме амбасадор. Па добро, мислам дека беше тоа малку и политичка одлука, не само, како да кажем, персонално кадровска одлука. Да. Сега значи требаше да дојдат избори во период на предизбори да се прати да прати Иванов советник да прати представник во НАТО. Е сега во делот на безбедноста, значи председателот е председава со Советот за безбедност. Тука ќе има надлежности да назначи тројца на дворешни представници Пендаровски. Не само тоа, туку ние сме во реформа на безбедностните структури, предпоставам дека, иако може би тој има и формални надлежности со агенцијата, но тој процес, предпоставам, и неговото политичко учество ќе биде. Мислам и дека и во обраќањето, посебно спомнам дека ќе се вклучи во таа реформа на безбедностните сили, на безбедносниот сектор. Меѓутоа, не знам после тоа кои ќе бидат ингеренциите на председателот, пошто реформата на безбедностниот сектор одеше во насока на тоа да бидат под команда на премиерот, под една капа и под ингеренција на премиерот. Што исто така може да биде проблематично решение, ако премиерот одеднаш ги обиди мислите. Да, може тоа да значи концентрација на моќ во еден дел од извршната власт, нели, пошто ова. Адјутантите треба да назначи нов, предпоставувам, во делот на внатрешната политика, мислам дека малце овластување ќе има во овој мандат председателот. Тоа сакам да ве прашам, бидејќи лесно ќе се согласиме дека на овие надворешно политички, па дури на безбедносниве теми ќе најдат соработка со владетак. Очекувате ли дека тој може да биде и непријатно изненадување за сегашнава влада на некои внатрешно политички теми? Бидејќи Пендаровски за време и на кампањата инсистираше дека да, тој трча во подбоите на СДСМ, но сепак не е член на СДСМ. А мислам дека му падна и непријатно во неколку прилики кога го прашува за вработувања по принципи на непотизми, за некакви политички протекции и така натаму. Има ли шанса Пендаровски да се издигне над... Па јас се надевам дека ќе биде така. Се надевам дека ќе биде така, зашто добро е да владата да има коректор кога ќе прави погрешни потези. Да, пошто многу асистенци на Иванов у однос на владата на ВМРО се покажаа на крај контрапродуктивни за владата на ВМРО и за него. Вак. И за тоа се надевам дека ќе покаже некој интегритет во извршувањето на председателската функција, ама не подцена на лоша соработка со владата. Но, председателот на крај може интервју да даде во кој ќе каже одредени ставови со кои може да влие врз јавноста, а не само надлежности дали има или нема. Дека ќе ги критикува, дека тоа ќе биде конструктивна критика, кога е потребна, не изнасилена, не критизерство, ама дека... И се надевам дека така ќе биде, пошто не за джаби избраа партиски по-неутрална личност, нели, настапи како консенсуација, треба да застапува интереси на сите политички субјекти. Димитров, имаме такви очекувања или па, да не претеруваме? За време на кампањата, председател Пендаровски тоа и го најави дека ќе биде коректор. Беше категоричен против сите овие сега злоупотреби што ги прави новата влада, заради кој падна рейтингот и заради кој изгуби добар дел од гласачите, од клиентелизмот, од непотизмот, од лошите кадровски решенија, од лошите градоначалници. И ако тој биде доследен на таа критика, која јас мислам ќе биде доследен, тогаш објективно, доколку нема корекција во владата, ќе се најдат на... Не на различни страни, меѓутоа ќе има една разлика која се надевам ќе води кон подобро, а не кон полошо. Нема да биде апологет во секој случај како што беше Иванов. Иванов се покажа дека е претседател без кој се може. Јас сум убеден дека Пендаровски е претседател со кој мора да се може. На кој ќе мора да се смета, кој ќе се прави... Па он ќе има авторитет, вие спомнавте, со интервју, со обраќање,
bosobranija ili ne je važno kada, da dava nasoki. Zato što on će bide ne tatko na nacijata ili na narod, kako što... Može biti tatko na demokratija. Tatko na gređanite. A ti kaj nas, koji će se kaže na nacija, već nas se vraćame vo nije tezi od 20. od vek. Dobro, bidući site sme na jedan ili na drug način во медиумите. Со Иванов поминавме низ многу лоше искуство. Човекот многу тешко даваше интервјуа, има многу малку јавни настапи. За предпоставка е дека може би претседател не треба секоја недела да е со разговор на медиум. Очекуваме ли дека барем во комуникациите со Пендаровски ќе оди полесно целата таа работа? Која е вашата процека? Се надевам дека тип на... исто така се надевам дека ќе биде така. И он до сега, значи, многу добро соработуваше со новинарите, транспарентен е, отворен за разговор. Меѓутоа и Иванов... А и зборле сте, што е? Зборле сте, да. Елоквентен е. Елоквентен, да, тоа си до сега немаше проблем да соработува. Имаме ние и нова медиумска клима од аспект на демократија, значи, во последните две години, тоа да го признаеме. Може би условите не се подобрени, кој знае колку од аспект на екзистенција, на социјална сигурност во новинарството, меѓутоа од аспект на демократија. И исто така спомна дека ќе биде отворен кон медиумите во обраќањето негово и се надевам дека тоа ќе го почитува. Меѓутоа, морам да ви кажам дека Иванов беше, пред да стане председател, дека беше редовен соговорник во медиумите. Да, како експерт се јавуваше, беше транспарентен, после се затвори во последниве години, беше... Ти му нарасне суетата или нема да му нарасне суетата? На кого? На Пендаровски. А мислам тука ќе биде диаметрално спротивен од Иванов. И од несудената кандидатка кои беа неверојатно сабубендисани. Гледате го, на пример, Иванов, он дури на говорница во Обединети нации наоѓаше начин да каже јас како универзитетски професор, што да не мислиме дека е професор у детска градинка, али зашто однако суше универзитетски доктор. На функција да, доктор, сите подписи му беа на доктор Иванов, сообщенијата доктор и така натаму. Јас тоа не сум го забележил кај председателот Пендаровски до сега и мислам дека ќе си обстои на тоа име и презиме. А што носи тој, не е важна титулата и не е само бендисан, за разлика од Иванов кој беше полн со себе. Мислите ли дека ќе се неосновано сретне? Ќе се сретне со госпоѓа Гордана Силјановска-Давкова, ќе ги испеглат ли малку односите, бидејќи Силјановска-Давкова, мислам дека и вечерва негде има изјавено дека не сакала да му честите, дека нема да му честита, бидејќи таа победила и така натаму. И заради тоа што тој ја навредува. Ја навредува за време на кампања. Човече, она што се спореди со Исус Христос. Јас не би се сретнал. Не сум председател, ама јас не би се сретнал. Да, бидејќи како малку и да се налутија што не биле повикани на инаугурацијата, а не собра, како да кажам, еден елементарен културен потек да му ја честитат победата. Да. И така. Конечно да ја прашам со последната контроверза Заев и неприсуството на инаугурацијата. Александра, тоа е малку невообичаено, нели се? Објаснувањето го слушнавме. Заслужува одбор премиерот. Верувам дека заслужува. Имаше набиена агенда еве од како завршија летните одмори, да. Почнувајќи од референдумот почетокот на септември до сега, многу турбулентни настани имаше и верувам дека му треба одмор. Меѓутоа, мислам дека несреќно избран термин за одмор. За три дена можеше и после инаугурацијата. Сега мислам дека треба да понуди многу силна аргументација. Од и спекулациите веќе се вртат. Трна спекулации. Значи, имавме ние ретка можност, тоа го зборувавме преска, значи имавме ретка можност да бидат на едно место на Радев, Хашим Тачи, Вучич. Не требаше да ја пропушти таа можност да биде отсутен само премиерот. Ако дека ќе треба да понуди, ќе треба да го објасни дополнително тоа отсутството. Александар, претпоставам се согласуваш или може биде? Секако дека требаше. Дека сигурно е прерадосен што победи Пендаровски и што ќе придонесе за продолжување на визијата и на владата и на Заев, изразена со заедно напред и со соживот. А кои се причините? Може би несречно е тајмингот избран или е несречно од неговите пиар советници избрана објаснувањето за отсутството. Но
се надам, предпоставувам, не се надам, предпоставувам дека ќе дојде и вистинско објаснување. Зашто не? Александра Митевска, Александар Димитров, и благодарам вечерва што еве вака малку ја пресековме оваа ситуација во однос на инаугурацијата на Пендаровски, за тоа што не чека барем во некаква догадна иднина со него. Сигурно ќе имаме време уште и тој ќе биде барем еден мандат 5 години за да се навратиме на сите ветувања, прогнози и така натаму и да видиме што тоа се остварило. А вам, почитувани гледачи, ви предлагам да останете со нас, бидејќи за 10 минути ќе имате можност да гледате новата епизода од серијалот Викинзи, а потоа ќе следуваат и завршните вести на 1ТВ, а утре нов ден, ќе треба со време да се легне, оти утре нешто и работа треба да се заврши. Јас сум Сашо Ордановски, ова е понеделник, отворено студио, студио 1, 1ТВ. Пријатно и приятно.